Јас сум Милица Трпевска, имам 32 години и работам како проектен асистент. Ангажирана сум од страна на ИОМ, Меѓународната организација за миграции. Работното место ми е во МАРИ. Тоа е регионална иницијатива за миграции, азил и бегалци. Девојка сум со целосно оштетување на видот, значи од раѓање ја имам оваа состојба. Јас сум Маја Морачанин, пратеничка од Зелената партија ДОМ и член на Интерпартиската парламентарна група за правата на лицата со хендикеп. Поминав неколку часа со личност која сакаше многу да научи, која многу научи од средбата со мене. Таа се заложи всушност да и во интерпарламентарната група за правата на лица со попреченост, што е можно повеќе да бидат вклучени лицата со попреченост во консултативните процеси и што е најважно, да се зајакне и улогата на лицата со попреченост, да бидат тие политички активни и можеби веќе на наредните парламентарни избори да имаме кандидат, па и пратеник, кој што ќе биде лице со попреченост. Навистина ова беше за мене драгоцено искуство и секако ќе ми помогне понатаму во активностите кои што ги преземам како пратеник за подобрување на правата на лицата со попреченост, бидејќи навистина треба да имаме еднакви можности за сите граѓани.